како што знаете, големиот дел од парите ќе бидат дадени за реновирање на некои селски куќи и како помош за семејствата од Крит. Ама еден од вас ќе добие половина од собраните пари. Односно 3000 јакчиња ќе му бидат дадени како награда. Каде беше ти? Уште не успеав да го најдам билетот. Му се заблагодарувам на господинот Дженап што посветено ја организираше оваа цела манифестација. Тоа е мој внук, мој внук е тој, мој. Таму се тука. Еден, три, пет, осум. Што правиш, бе, ти? Навик, ајде да си ги смениме билетите. Зошто, бе? Така, да ги смениме, ај. Ајде. Бројките што ќе ги извлекувам од оваа торба ќе го означат среќниот добитник. Дај ми го. Не може, бе, тоа е мој билет. Треба да ми го дадеш. Зошто, бе? Ајде! Мораме да ти велам. Ме веземи го мојот билет. Дај ми три акчиња. Три акчи? Браво, мажу, така треба. Три акчиња и твојот билет. Добро. Имам само две акчи. Не може, сакам три акчиња, бе. Ама две, Хатидже, дај една акча. Што сакаш сега, Хасан? Хатидже, слушај ме, ти велам. 1, 3, 5, 8. Ти велам, дедо Јазул, една акча, ти велам, Хатидже. О, Господе. Ајде. Земи. Три акча. Ете ми го билетот. Земи. Ајде. Да си жив. До среќа. Алекс? Го нема и Мустафа? Каде се изгубија овие? Зад мене беа, ама ќе дојдат, сигурно ќе дојдат. Господе Боже. Тонџија, запитала. Веднаш, господине. Ајде да видиме, ајде! Ајде, Хатидже, ајде! Ете, гледаш, Фатма, ги меша. Гледам, Рамис, добро. Ајде. Еве. Зошто застануваме? Ке скјутиф емисија, Дженап? Иш. Одите ли некаде? Же... Пф... Добитните бројки се кај мене. Сега еден по еден ќе ги кажам бројките. Така, еден по еден кажи ги, еден по еден. Првиот број е... Нула, секако. Нула, јас! Нула. Фатма, еве нула. Нула. Добро е. Вториот број е... Еден! Мојот е еден! Еден! Мамо! Еден! Ајде, дај Боже! Ајде, тато, дај Боже, дај Боже! Да, сега го кажувам третиот број. Третиот број е... Три! Добро е! Е, многу ти благодарам, Господе. Ако ти имаш уште, Джамбар ефенди? Имам и тројка! Добро, многу убаво. И ние си имаме тројка. Да, мажу мој, да. Добро, четвртиот број е... Пет! Ого, пет! Го
милост, поле Боже, Хатиче, богати сме, доаѓаат пари. На Чичо, кај мака му, дали е тоа четворка? Пет, рече, пет, пет, гледај. Се сбогати, Хатиче. Хасан, дедо Јазол ке ги земе парите? Што е, дадо? Да видам, да видам, да видам. Ајде. Ги погодиле првите три бројки. Така ли? А? Така ли? Не гледај. Добро, последниот број. Последниот број. 8, Хатиче, 8. 7. Господе Боже! Не, не, тој. Ајде, смири се, смири се. Не требаше 7, туку 8. Е, ајде со среќа. Што ќе се прави со среќа? Каде падна? Навик! А? Синко! Синко, синко, синко! А, сите! Да, ми ќе добит! Леле, навик! Ни ја добит, не! Што ја добит? Што ја добит? Синко? А? Седум! Синко! Мамо, мамо, слушаш ли ја? Синко, синко! Кај гаде лепчето? Синко! Ало, внимавай! Чекай, чекай, чекай! Добре, лек! Богачо, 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 богачо! Мамичке! Ти ми лако да нам бато, Хасан. Дарак, не се бе! Што ја билете мој? Дай ми го билето! Не може, не може, не може! Хасан, пушти го, што правиш? Хасан! Не може, не може! Не може, не може! Не може, не може! Дай ми го! Дай ми го! Дай ми го билето! Дай ми го! Моја! Та си жива! Твоја е, маш мој, твоја е! Хасан, не постои друг глупав како тебе. Јас сум богат, многу сум богат. Многу сум богат. Јас сум богат, многу сум богат. О, Боже. Мамо, мамичке. Хасан. Свекрвичке. Хасан? Хасан, добар ли си? Добро сум, добро. Мерем. Повели бато. Подсети ме на момчињата да им дадеме по еден златник. Хатиче? Повели, маженце. Вечерва да испечеме јагне. Ке испечеме, Хасан, ке испечеме. Дојди, дојди, дојдете. Што ќе правиме? Ќе печеме ли? Да, мораме да печеме. Таква е ситуацијата. Ај, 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 ај. Си замислува дека е богат. Слушнавте што кажа Мустафа. Ништо не треба да му се каже и ништо не треба да му се направи. Се што ќе каже, ние ќе му одговориме со да. Така е, тоа ќе биде, да. Малку треба да почекаш. Мамо Фатма. Што? Треба да ми најдеш 10 ќупови. Зошто? Ќе ги закопам златниците. Господе. Е, бато доста веќе. Не прави вака. Што да правиме ако не добивме на лотарија? Зарем светот ќе пропадне сега? Да, така, така е. Најдобро да направиме една голема куќа. И во дворот мора да има еден еш. Зошто? Инако од каде ќе дознаат дека сме богати? Да, и тебе, дже. Не врасте, многу ли сме богати, ба? Богати сме, мажу мој, многу сме богати, гледај. Шт, полека, не се дерете толку богати. Сме богати, сме невесто, не летај со паметот мори. Што ако сте богати, што се смени? Добре дојде, брате. Добре те најдов, Мустафа. Повели, влези. Благодарам. Влези внатре. Вахиде не е тука? Замена со незините да го посадат Хасан. Добро, Мустафа. Ќе му биде ли подобро на Хасан? Ќе биде, Дилавер. Ќе биде.
ќе му биде подобро откако ќе го надмине шокот поради лотаријата. Им велам оставете го човекот само, оставете го на мира. Ама не ме слушаат. Ќе го соблечеш ли палтото? Не, нема да остана многу. Командирот Джезми ме чека. Со парите од лотаријата почнавме да делиме помош по селаните. Многу ми е мило. А, дворет, има ли некаква вест од Дженап? Да, да, има. Го испратили од Битола за Истанбул, таму ќе му се суди. Чичко Рами се многу разочаран, ама добро што го фативме човекот. Инаку сите ќе бевме ограбени. Во право си. Мустафа. Ова е за тебе, брате. Што е ова? Прифатено е твоето барање да одиш на Крит како доброволец. Утре рано одиш на пат. Каде треба да одиш, со кого треба да се видиш, каде ќе останеш, се е таму напишано. Вахида? Не, незиното барање не е прифатено, сам ќе одиш. Може би е подобро вака што се случи. Да, може би. Ама како ќе го кажеш тоа на Вахида? Не знам. Не знам, ама ќе најдам некој начин, Дилвер. Добро, ајде, јас морам да одам. Се гледаме, брате. Среќен пат, брате. Благодарам, брате. Биди внимателен. Иде. Што мислиш, кога ќе му биде по-добро на брат ми? Живе Бога, како што ми кажа Мустафа, па ќе биде за неколку дена или месеци. Месеци? Иш да не, иш да не, 20 златници. Многу ми е тешко, татичко. Донесете ми го свилениот јорган, треба да спијам. Виднаш, паша? Кажете му на Садриазам Халил Рифат Паша дека нема да одам на вечерашната забава. Спи, Хасан, спи. Одмори се. Хасан, тебе удобно ти е, нели? 25 златни. Мамо, ние да си одиме веќе, а? Воопшто не сакам да ја оставам Хатиџа сама со овој лудаков. Јас сум тука, мамо, одете ви. Фатма, ајде да одиме. Да не го вознемируваме Хасан Паша повеќе. Е, ајде, одете веќе, одете си. Ајде. Ајде. Дојди и ми вика, Паша, вака да направиме. Паша, не вака да направиме. Султанството е многу тешко, многу. Господ нека ни е на помош. Добро чувајте го, Хасан. Те молам, не грижи се, татичко. И ти не грижи се, дадо. Ако се случи нешто, јави ни. Добро, мамо, добро. Ајде, пријатно. Ајде. Ајде, се гледаме. Дали е ова куќата на Намик Ефенди, збогатениот човек? Да, ова е. Повелете. Ти го донесовме тоа што го побара. Не врсте, пристигна. Ај, леле, колко е убаво. Што е ова, Намик? Купивме по-голем кревет, мамо. По-голем кревет? Да, мамо, колку по-голем, толку по-добро. О, Господе Боже. Многу ми е жал. Ама морам ова да го кажам, дада Фатма. Брат ми сосема полудал. Знам, знам, Мерјем. Се се случи поради тој проклетиот Дженап Дженабет. Господ да го казни тој улавиот Дженабет. Што ли е? Амин. Амин. Леле, за малку ќе го ограбеше целиот песочен и ќе си отидеше, Боже, лош човек. А да не го фати, а што ќе правевме тогаш, кажи, а? Тогаш ќе ни изгореше. Го виде ли твојот Дженап Дженабет, внучко? Мамо, немој те молам, немој. Добро, готово. Е, јас овде ве напуштам. Имам многу работа. Добро, не грижи се, Мерјем. Ке видиш, ке се опорави. За кратко време ке се опорави. Дај Боже, дај Боже. Ајде, со здравје. Ајде. Мамо, јас да си одам. Е.
Вети ми дека нема да му зборуваш. Тешко му е, гледаш? Добро, имаш право. Ми ветуваш? Добро, ветувам. Е, добро да те гуши на мајд. Ајд. Ајд. Внучко! Внучко! Убаво, браво. Ја завршив, учителе. Браво. Ахмед правилно држи го молимот. Браво на сите деца. Сите научивте да пишувате од табла. Сега, секој ќе има домашна задача. Дома сите вечерва ќе пишувате. Не оставаме за наутро. Ветувате ли? Ветуваме! Браво. Сите што сте дома. Прво ќе ги напишете имињата едно по едно на сите од семејството. А потоа, со сите научени зборови, ќе ни ги опишете, добро? Дали ме разбравте? Разбравме! А разбравте ли, сигурно? Разбравме! Дојди, Пембе, да видиме. Дојди вамо. Сврте се кон другарчињата. Сега кажете ми, кое е ова убаво девојче? Пембе! Пембе ли? Пишуваме. Пем. Пембе. И какво девојче е Пембе? Како пиленце. Може да речеме со руса коса? Може. Со руса коса? Друго? Со розови обравчиња. Розови обравчиња. Розови обравчиња. Дали сите ме разбравте како ќе пишувате? А, деца, седни си на место, Пембе. Сега, да се подсетиме што учевме минатиот час по географија. Главен град на Франција? Париз! Главен град на Англија? Лондон! Како рековте? Лондон! Браво на сите! Да сте жив, господине Кајмакам. Исто и вие, Коста Ефенди. Добро е, сега веќе имаме пари. За помалку од два дена, вашата кога ќе биде многу подобро од порано. Ќе ви се даде помош и во храна, не грижете се. Господ нека ве чува. Командире, одиме по другите куки. Секако, господине. Повелете. Ах, Хасан, проблему мој, ме загрижуваш доста веќе. Не спорувај така, дадо ќе помине. Што ако не помине? Што ако остане цел живот ваков? О, Господе Боже, тогаш ќе биде многу лош. И јас от тоа и се плашам, Господа не да делиле. А, брате, брате, е, нешто да те прашам. Да не виде тука човек со бела брада, малку чукнат и со едната нога в гроб. Си видел? Тебе те прашувам, виде или не? Да, видов, видов, тука е. Тука? Ајде да си мишив. Ти благодарам те. Бело брат, дедо! Хасан, синко. Што се случува, бе? Зошто чадиш? Што ти се случи, Хасан, синко? Ми викај мене, синко. Ти како дедо јазол си, а? Поради тебе ги изгуби парите. Хасан, синко, јас сум стар дедо. Понекогаш ми се меша во умот. Смири се, Хасан. Не можам да се смирам. Поради тебе ги изгуби парите. Хасан, синко, ти си благословено дете. Воопшто не сум благословен. Знаеш ли зошто? Зошто, Хасан? Затоа што? Сега ќе те убијам за тоа! Што за правиш, Хасан? Не може да има двајца среќи! Немој, Хасан! Не ме удирај, Хасан! Смири се, Хасан! Ете, виде, дадо! Зет ми се смее! Ке се опорави! Зарифе! А што велиш ние да го однесеме кај дедо Јазол? А, кај дедо Јазол? Да, дедо Јазол. Па добро би било. Ти.
Вахиде? Мустафа, ти тука си? Излегов порано од ординацијата. Мустафа, што ќе биде со Зид ми Хасан? Многу е отиден со паметот. Влези внатре. Нешто лошо се случи? Не, нема ништо лошо, не паничи. Влези внатре. Дојди, седни овде. Да седнам. Сакам нешто да ти кажам. Е, ајде, кажи ми. Мустафа, не сакам вакви работи. Само на лошо ми оди паметот. Кажи. Чека, јас ке видам. Добар ден. Дали е тука докторот? Да, тука е. Почекајте. Мустафа! Добар ден, Ахмет Ефенди. Што се случи? Господине, малиот има температура. Може ли да дојдете со мене? Да, веднаш дојдам. Да дојдам и јас? Не, Вахиде, остани. Јас веднаш ќе се вратам. Добро. Мустафа, што сакаш да ми кажеш? Ќе ти кажам кога ќе се вратам. Добро, може. Ајде. Нека ви е со помин. Не врежте, колко е убаво. Много е убаво, мажо мој, леле. Колко е голем, не врежте, не врежте. Много е голем. Много е голем, колко е меко. Много е меко. Мамо, види колко е голем креветот, колко е убаво, нели? Много убаво, колко е убаво, ама сега остана многу малку место за поминување, што ќе правиме? И куќата ќе ја зголемиме, мамо, имаме многу пари. И јас тоа сакав да го кажам, треба прво куќата да се зголеми, ама не мора голема да правиме, може и помала да биде. Потоа да купевте нов кревет. И зарем само кревет треба, бесинко, мисли малку, нема ова, нема она. И други работи треба да се купат за куќата, не само спална, нели така? Така ли? Ај, како ја заборавивме мајка ни? Ич не ја мислевме мајка ни намиг. Ле. Ај. Како ја заборавивме? Вие мене некоја ујдурма ми правите нешто, а? Те ќе видим, а? Повелете. И донесовме работите што ги нарача намик, што ги купил со парите од лотаријата. Што? Што се овие море намикче? Види, мајко, преки со ориз, леќа, брашно, пиле, месо, јувки, килим, штоф, завеси. Сите се за нас, мори, мамо. Намикче, и тебе не те заборави, а? Прас, маслинки, леле, да си ми жив, бре, синко, што не си ме заборавил. Да си ми жив и здрав. Рамис, остави го тоа. Остави го и дојди, мамо. Остави го, ти реков. Остави го. Остави го, инаку сите ѓаволи на глава ми се качуваат. И ми седнувате ве овде. Знаеш не ли тоа на кого ме посетја? Знам, Фатма. Се. Ама баш се случи поради тој проклет дженап. Знаеш, не ли? Дженап од дженова. Внук ми. Да, внук ти. Зарем јас не ти кажав доволно? Зарем не ти кажав се? Ми кажав, Фатма. Ти кажав? А ти што направи? Да, ја. Ја дојдов, татанце. Добре дојдовте. Нема ли да ни кажеш што зборувавте со доктор Иван, Димитри? За кратко време ќе да знаете, Ѓорги. За кратко време. Зашто ништо не кажуваш, Димитри? За кратко време нашата банда ќе се зголеми. Сите банди во Македонија ќе бидат под моја команда. Ова е наредба која што е веќе дадена. Доктор Иван кажа така. Вистина е ова, Димитри? Ти реков, Ѓорги. За кратко време се ќе дознаете.
за кратко време. Дали сте сигурни дека оваа задача Димитри ќе може да ја заврши? Димитри е најхрабриот, тој е најбесстрашниот и најбесмилосниот бугарски армија во Македонија. Дали вие им кажавте и на другите банди во Македонија? Да, господине. Тогаш сите нека одат кај Димитри. Добро, господине. Како второ, да им се даде пари и многу оружје. Се ќе биде како што наредивте, господине. Како што јас дознав, Димитри пред некое време заминал во Софија. Во Софија? Таму имал состанок со доктор Иван. Доктор Иван? Да, така. Доктор Иван е основоположникот на бугарското движење. Колку што мене ми е познато, тој е главен на сите бугарски банди во Македонија. Да, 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 така е. Димитри и доктор Иван, што зборувале? Се уште не знам што зборувале, но ќе дознам. Ова не се доволни информации, Никола Ефенди. За кратко време дознај што зборувале и што наумиле. Хасан, ајде, станувај да јадеме. Ајде. Добар ли си, Хасан? Добро сум, добро, добро. Сега си подобра, не лезете? Добро сум, Зарифе, добар. Да сме жива. Ајде. Добре дојде. Добро те најдов. Како е малиот? Ништо страшно. Настинал малку температура, тоа е. Дали си гладен? Гладен сум. Софрата е веќе наместена. Да ги измијам рацете и доаѓам. Ајде, пријатно јадење. Нека ти се позлата рацете, Хатиџе. Нека ти е на здравје. Чорбата е многу вкусна, со шафранот. А и фазанот преубаво изгледа. За компирите ли зборуваш, зете? Јас ги сварив тие. Ори со месо, кебапи, модар патличан со месо, птичје млеко. Хасан, што зборуваш без сега? Ајде, пак почнавме. Зарем, сите овие баклави ние ќе ги јадеме? Малку да им дадеме на слугите и тие не кајадат? Хусмен, види, мајка ти колку убава и богата софра подготви. Хатиџе, подсети ме утре да купиме нешто за Хусмен. Ке му купиме. Ке мораме кај дедо Јазол. Мораме, Зарифе, мораме. Да си жива. Уште млеко од пилени фали. И тоа го побарав, ама не можев да најдам мажу. Леле, толку многу јадење, толку вкусни јадења. Кој ќе ги јаде? Многу има. Тоа што нема да изедеме, ке фрлиме, бе, мамо. Ке го фрламе? Е, многу убаво, синко, значи ке фрламе. Ти заборави дека до вчера нас комшиите нахранеа да се живи и здрави Фатма и Рамиз ефенди. Од уста делеа нам да ни дада да јадеме. А сега ми зборуваш, ке фрламе. Многу убаво, синко, е многу убаво. Намик. Мола, мамо. Тој билет. Дали беше на Хасан, синко, а? Не, не беше, мамо. Е, како не беше? Таму двајцата си ги сменивте билетите, нели? Мамо, насила ми го зема билетот, бе. Ми даде три акчиња, тоа веќе е мој билет. И мене ми се падна, не му се падна. Слушай, мамо. Ке те убијам. Ке те сгазам под нозеве. Поради него ги доби сива овие пари. Сега половина не му ќе му дадеш на Хасан. Јас толку ќе ти кажам. Не сакам да му дадам. Како тоа не сакаш? Ке сакаш, ке сакаш. Инаку ќе те убијам, гледаме ваму дете. Повеќе нема да зборувам. Утре половина од парите не му ќе му дадеш. И толку. Дај тоа. Ајде, доцне. Ајде. Ајде во кревет, ајде, Емине Пембе. Не можеме да легнеме, мамо.
Е, како не можете? Зошто не можете? Учителот Алекс ни даде задачи. Каква задача? Домашна задача. Што е задача, Пембе? Задача што треба да се пишува дома. Сите треба да напишеме за сите луѓе нашето семејство. Ке ги опишуваме. Е, Господи Боже, каква е таа задача? Зарем Алекс не знае кој е, а кој не е од наше семејство? Не е можно. Фатма, Алекс е учител, сигурно знае што прави. А, да, имаш право. Алекс сигурно знае кој не е, а кој е од нашето семејство. Ама сака да дознае, Дженап, дали е или не. Може би за тоа. Внучко, Зарифе вечерва ќе остане кај сестра? Ке се врати по вечерата и ми рече дека не сека да остави Хатиџа. Хасен, многу ли е лошо, Весинко? Види, добриот човек секогаш доаѓа кога се зборува за него. Добре? Мислав нема да ме препознаеш, бато Алекс. Добро, дојде. Добро, ве најдов досечен. Јас те познав, ама да видиме дали ке те познае дедо ветеринар. Дедо Ацо, види кој не дојде, дали ке го познаеш? О, добре. Што те донесе на обе, море, а? Повели, седни. Седни, седни. Деца, што правите бе? Пишуваме домашна задача. Така ли? Браво, браво. Ајде да видиме. Да ти направам кафе? Како е, брат ти? Жими Бога, уште е исто. Мустафа вели да не го притискате многу, ќе му помине. Знам. Не грижи се, бе? Нема да се грижам. Дилавер, ти добар ли си? Нешто пак си ми замислен некако? Не, добро сум. Мустафа доброволно оди за Крит и тоа го мислам. А барањето на Вахиде не е прифатено и... Така ли? Така е. Ја знаеш, Вахиде. Ја знам, ја знам. Всушност, чичко Рамис уште ништо не знае. Да видиме тие што ќе речат. Во право си. Мамо, јас ја завршив мојата задача. Браво, сине. Дај му ја на татко ти да провери. Дај да видам. Добро ли е? Браво, бе. Браво, сине. Многу е вкусно јадењето, војче. Браво, браво. Пријатно јадење, бе, море. Пријатно. Снаа ми го сготви. Што? Снаа ли? Зарам се ожени, бато Алекс? Да. Ние не знаевме. Зошто не се јавувате? Целата работа брзо се случи. Ти беше во Софија на студија. Да. Каде е знаата? Ке дојде, отида до кај сестри. Ајде, јади го јадењето сега. Навистина, Мустафа, што сакаше да ми кажеш? И јас сега мислам на тоа, како да ти кажам. Епа, кажи отворено. Види, Мустафа, кога ми правиш вака, јас се нервирам. Зборувај, ајде. Отворено ќе ти кажам. Јас сам одам на Крит. Молам? Сет ми, Мустафа, доктор, херој, маскираниот човек. Маскираниот, избриши го, никој не треба да знае за тоа. Ајде, продолжи. Хасан, зетот е кројач полуде. Аха. Запиши таму полуде поради дженап дженавет. Не знам така да пишувам, мамо. Тогаш научи. Татко ми, Рамис, е млекар. Е, да, јас. Намчор.
Не сум. Не пишувај, не пишувај. Продава млеко и лотарија. Лотарија бриши. Нека остане само млеко. Има добра душа. Слушаш, напиша дека имам добра душа. Така е, кога еден татко има ќерки како вас, тогаш таткото е добродушен. Ќерко убава, дај ти напиши таму, татко ми е наивен. Така напиши. Пишувај. Ти реков, напиши. Пишувај. Запиши, ти реков, татко ми, млекарот Рамис, е намчорес, тврдоглав и наивен. Така пиши. Не пишувај. Оф. Слушна што рече? Оф, рече. Оф, и тоа како? Пишувај, ќерко, пишувај. Не пишувај. Пишувај, ќерко, пишувај. Не пишувај, ќерко. Звете го Пајтонот. Зошто никогаш не ме сакаше, тато? Зошто секогаш беше студен со мене, кажи ми? Ти си пијан. Да. Пиев. Пиев за да можам да зборувам со тебе. Ако сакаш да ме убиеш, ајде тогаш, уби ме. Уби ме! Да те убиам тебе. Не. Нема да те убиам. Да сакав да те убијам тебе, можев сто пати да го направам тоа. Не. Нема да те убијам, тато. Цел живот се трудев да бидам добар во твоите очи. Да ме цениш малку. И да бидам важен за тебе. Да... Ама ти никогаш немаше доверба во мене, тато. Никогаш не ми веруваше. Ама, дојде време да се пресметаме. Сега, толку многу ќе те повредам. Што, за цел живот ќе паметиш таа болка, ќе паметиш? Доста со глупости! Може би се глупости. Спушти го пистолот. Дали ќе можеш да гледаш како умира син ти? Немој! Ти си причината за ова, тато. Ти си виновникот, да знаеш. Те казнувам за цел живот. Немој, ти велам! Многу е доцна, тато. Застани, немој! Пушти ме, остави ме! Немој, ти реков! Барго, повикајте доктор! Ти си причината, тато. Ти си причината. Ти никаде нема да одиш без мене, Мустафа. Морам да одам, Вахиде. Ние не се договоривме вака, Мустафа. Зарем не требаше да одиме заедно? Ке бевме заедно. Види, последен пат ти кажувам, Мустафа, или ке одиш со мене, или ти ке останеш тука. Морам да одам, Вахиде. Моето барање е прифатено. Како да се откажам сега? Како можеш да го правиш ова? Јас ништо не направив. А зарем не ми вети? Зарем не каже дека заедно ќе одиме? Јас ти ветив дека твоето име ќе го запишам на списокот, Вахиде. И тоа го направив. Не си ме запишал. Те запишав, Вахиде. Напишав дека сакаш да работиш во болница како медицинска сестра. Ама не го прифатиле твоето барање. Јас не сум виновен за тоа. Ти што ме мислиш мене, бе? Јас не сум дете. Зарем и јас не бев таму? Зарем не го прецртам моето име на списокот кај Дилавер? Што сакаш да ми кажеш, Вахиде? Ти од самиот почеток не ме сакаш. Не сакаш да дојдам со тебе. Не си му кажал на Дилавер да ме запише повторно на списокот на доброволците. Лажеш! Вахиде, погледни ме. Погледни ме. Како можам да те лажам гледајќи те во очи? Ете вака. Срам да ти е, Мустафа.
веднаш да одиш кај Хасан и да му дадеш половина од парите. Ајде, веднаш да стануваш, ме разбираш? Добро, мама да полежам още малко. Намик, станувај! Мореш да дознаеш каде прво ќе нападнат. Е, нема да биде лесно да го дознаам тоа, команданте. Николе Финди! Го гледаш ли на дрво на му? Таму ќе те обесам. Вахиде, знам дека се уште си ми лута. Поминаа 20 дена како сум на Крит. Овде ситуацијата е полоша од што мислевме. Грците секој ден ги нападјаат турските села и ни ги убиваат луѓето. Крит е опконен со грчки воени бродови, а големите држави се повеќе и наштетуваат на Османлиската империја. Да знаеш дека многу ме малтретираше. Сега сакам со овие пари да те купам тебе. Господи Боже, помогни ми, Боже. Чува. Сакам да ти го купам дуќанот и ти да ми бидеш чирак, бе. Господи Медија, ајде те молам, донеси ми го сатарот однатре. То сакам да го распрчам ова живот! Успеав да дознам од Никола кое село вечерва Димитри ќе го нападне, паше ефенди.